العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى صحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه. فقال عز وجل من قائل محبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Почитувани жематли, захвалност да му припаѓа на единствениот еден Аллах Джелешану, додека салаватите на нашиот сакан пегамбер Салава Селем, кој точно денеска ќе зборуваме за салаватите на пегамбер Салава Селем, и ние секогаш изговараме, нарочито ја, починам со ајетот «Инна Аллахи ва мелаикетеху јусаллун алел неби, ја ају алладина амену саллу алейхи ва саллиму теслима». Почитувани жематли, јас ве поздравувам со исламскиот поздрав, ессаламу алейкум, нека ви биде мир и спас во ова Аллахова куќа, која иншаллах сите вака заеднички ќе се собереме во дженет и Аллах Джелешану ќе ни биде захвален за овој ден, кој исто денеска ќе зборувам за захвалност на Аллах Джелешану и славењето на Аллах Джелешану на своите робови. Почитувани жематли, ја го читирав ајетот аузу биллахи мине шејтани раджим, бисмиллахи рахмани рахим, инна Аллахи ва мелаикетеху јусаллун ален неби, ја ају алладина амену саллу алейхи ва саллиму теслима. Ние ќе го преведеме куранскиот ајет, кој значи, вика навистина, навистина Аллах Джелешану, викаат и мелеките, донесуваат салават на пегамберот. Салават значи славење. Значи, навистина Аллах Джелешану и мелеките донесуваат салават на пегамбер Салава Селем. О, верници, донесувајте салават на него и благословете го Аллах Джелешану. Значи, овој курански ајет кој стално го пееме, а највише сите скоро го знаеме, го употребуваме во џумаите многу, а ние ќе зборуваме денеска за џумата и салаватите, славењето на пегамбер Салава Селем. Почитувани жематли, ние секој ден работеме за Аллах Джелешану, затоа и денес сме тука, работеме за Аллах Джелешану, за Аллах Джелешану ни се смилува за нашите дела, ние се молеме на Аллах Джелешану да ни се смилуват и за оваа џума, и за сите наши дела се молеме на Аллах Джелешану да ни пуште поголем риск, поголем благодет, се плашеме од Аллах Джелешану за грешките, и бараме да Аллах Джелешану ни се смилува и да ни ги опрости нашите грешки. Но, ние денес ке ќе зборуваме, што значи Аллах Джелешану да те увеличува. Значи нешто чудно, види сега, обратно, ние го увеличуваме Аллах Джелешану, но никогаш и многу малце сме зборувале, или не знам колку знаеме, дека Аллах Джелешану не увеличува нас. Значи, види Аллах Джелешану колку е милостлив спрема своите робови, да Он нас не увеличува. Кој сме ние? Кој сме ние, грешници, што многу му грешиме, дело од нас не кажуваме сите, или сите сме грешници по створување, ние знаеме што со створувањето на Адем алейхи салем, Аллах Джелешану им нареде на мелеките да му прават сежде на Адем алейхи салем. Мелеките прифатија, Оцем Иблис, и Аллах Джелешану го направи ланет, односно го оддалече од дженете. Зошто? Затоа што не прифате Аллаховата наредба. Аллах Джелешану, што со нашето створување знаеше, тој не створи, знаеше дека ние ќе бидеме грешници. Но, им нареде на мелеките да не нас увеличуваат. Мелеките се не грешници, зашто ние рекоме дека тие Аллах Джелешану го гледат и тие го знаат, и ние да го видим на Аллах Джелешану, може и ние немаше да грешиме никогаш, и ноќ и ден ќе го обожаваме. Но, не е тоа нашата тема. Јас денеска зборувам за салаватите. Еве, го спомна Мухамед Салава Селем неколку пати, но никој од вас не донесе салават. Значи, кога ќе спомнеме името на Мухамед Салава Селем, кога речеме пегамбер или Мухамед Салава Селем, во себе да тргнете салават. Значи, дали во себе или погласно, за да го подсетете тој до вас, значи то вас ви е ваджиб. Дури спаѓат и во фарсот. Зошто? Затоа што инна Аллахи ва мелеикетеху јусаллуне. Аллах Джелешану викат, на вистина Аллах Джелешану викат,
i melekite mu donesuvaat salavat na pegamber, koga Allah Đelešanu mu donesuva salavat na pegamberot, i melekite mu donesuvaat salavat na pegamberot, što znači da nije da ne mu donesuvame salavat. Nije veće iminjata, nije spomnuvame Muhammed, Muhammed. Veće ni spadna Muhammed kako da je naš drugar. Nije dori imeto Muhammed го ставаме, и тоа е од убавите имења, во најсаканите имења кај Аллах Джелешану нашите деца, па дури и имињата им ги, не ги кажуваме правилно. Починаме да си нагадјаме со разни надимаци. Значи, кога се спомнува името Мухамед, веднаш во себе да речете алей се тоа селам, значи, зборуваме за Мухамед за пегамеро, не за Мухамед за обични луѓе. Значи, за Мухамед кој викаме алей се тоа селам. И нарочито, ние ќе инцитирам и овај хадис, عن أبي أوزر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثر علي من صلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي قال يا رسول الله كيف تؤرد صلاتك علينا وقد أرمت قال يقول بلد قال إن الله حرم على الأرض أجساد الأنبياء أوي хадис го пренесува Ебу Давуд, ова е во Сахин Бухари, и во Ебу Давуд и во сите книги, ова е вистински гер. Се пренесува од Ебу Аус. Ебу Аус, еден од сахабите на радиллаху анху, кој вика, Аллаховиот пегамбер рече, од деновите, најдобри денови, викат, на Аллах Джелешану му е денот петок. А во него, викат, донесувајте ми најмногу салавати. Значи, затоа ние луѓе, и пред на хутба донесуваме салавати. И на хутба донесуваме салавати. Значи, зошто? Затоа што го исполнуваме, затоа што го исполнуваме овој хадис. Значи, најсакан ден ке Аллашану е денот петок, а во ден петок викат, донесувајте ми најмногу салавати. Вашите викат салавати, на вистина, ќе ми бидат викат изнесени и јас ти бидам прашан. Ја Ресулулла, го прашале, ја Ресулулла, како ќе бидете, бидат изнесени нашите салавати за тебе? Кога ќе ги, како ќе одговараш? Викат, Аллах Джелешану ми забрани, викат, на земјата, на телата на пегамберите да ги јадат. Значи, телото на пегамбер Салава Селем е живо. Не е како обичните тела. На пегамберите, на шехидите, на добрите луѓе, на јулите, телата, земјата не им ги јадат. Извикат, имате друг хадис кој ќе го напоменам јас во последно, кој викат Аллах Джелешану за секој салават на пегамбер Селем му ја оживува душата. Види колку е важен салаватот. За секој салават, кога тргаме на пегамбер Селем, му ја оживува душата и ни го враќа салаватот, како жив да е. Значи, види колку е сериозно. Кога се спомнува Мухамед Селем, веднаш во себе, сега сите, ја ќе рече Мухамед, ќе рече Али Сталу Селам. Значи, веднаш ќе тргнете салават во себе. А за секој салават, пегамбер Салава Селем вика следно. Ан Абдулла ибн Омер ибн Ил-Ас, ради Аллаху, кал, Еннеху семија Ресулу Аллаху Салава јекул, Мен салла алейје, салла салатен, салла Аллаху алейхи би ашер. Вика се пренесува от Абдулла ибн Омер, Абдулла ибн Амр ибн Ил-Ас, дека го слушнал Аллаховиот пегамбер кој вика, кој ќе донесе, вика, салавати на мене, Аллах ќе му донесе 10 салавати. Значи, за еден салават, Аллах Джелешану ќе му донесе 10 салавати. Јас се брзам затоа што сакам да барем десетина, да кажем, или 13, имаме 39 ибн Ил-Кајм, ги има одвоено 39 благослови на салаватите кои се, иншаллах, ќе успееме за 5 минути да ги кажеме. Почитувани жемати, значи, кога ние тргаме салават на пегамбер Салава Селем, тоа значи приближување на Аллах Джелешану. Приближување на Аллах Джелешану, затоа што ти, салават значи славење. Салават значи славење, да ви биде јасно. Значи, кога ние го славеме Аллах Джелешану, Аллах Джелешану, Он не славе нас. Ја, еден хадис, нема да го пропуштам, пегамберот отеднош падна на сежде и продолжи на сежде, значи сежде, шукр се вика, да, сежде, захвално сежде. И сите сахаби му се завидат, да стане, го немат, значи тоа вика нека да остане колку еден намаз да се кланят.
Кога стана викат од сежде, овој хадис го пренесува Абдулла ибн Ауф, го прашаме: "Што би на пегамбере, зошто толку долго сежде направе?" Вика: "Направе сежде етини Џебрил." Факале: "Мен салла алейе, саллейту алейе. Ва мен селлем алейе, селлемте алейе. Фесежет шук шакрте алейе." Вика: "Го видов пегамберот Абдулла ибн Ауф, вика, го видов пегамбер салла алейе, падна вика на сежде толку многу долго, што вика сите се зачудевне, што толку остана многу на сежде." Кога стана од сежде, го прашане: "О пегамбере, што сежде направи?" Вика: "Ми дојде Џебраил." Кога ми дојде, вика Џебраил и ми рече: Кој ќе ти трга салават на пегамбер, на Мухамед, јас ти му тргам салават нема." Салават значи увеличување. Луѓе, што значат да те увеличуват Алла Джелешану? Што значи Алла Джелешану салават ти трга тебе? Значи, тоа е голема работа. Немој да сфаќаме ние дека тоа ние од верата само салават да даеме и готово. Не, салават да давате и да бидете сигурни дека вие сте приближувате кај Алла Джелешану. Вие кога давате салават на пегамбер салават селем, вас ведна салават Алла Джелешану, Алла Джелешану ви дава салават вас. Не само Алла Джелешану, пегамберот викаат во овој хадис, што кажа, дури и Џебраил ви враќа ви дава салават. А салават значи славење, ве слават. Знаеш што значи во небата да ве слават и имињата за добро? Ја ќе го кажам една случка на еден од сахабите, кој е многу познат, но немаме време за да зборуваме, се вика Убеј ибн Каб. Убеј ибн Каб, Алла Джелешану му нареди на пегамбер салават селем да му појде до кај него и да му испее кура. Ова е голема случка, не нема збор. И Убеј ибн Каб вика вака. Кога му поја пегамберот викат, салават алейхи ва салам, викат: "Инна Аллахе емерени ен укре алейке Куран." Викат, пегамбер му се обраќа на Убеј ибн Каб, викат: "Аллах Джелешану, викат, ми нареди да дојдам, викат, да ти испеам Куран." И Убеј кале: "Хел семени Аллах?" Дали вика Аллах Джелешану, викат, мене ме спомна? Да, викат, Аллах Джелешану тебе те спомна. И Убеј не му се веруваше, пак го праша пегамберот: "Аллах Джелешану, викат, мене ме спомна и ти рече да дојдеш да ми испееш мене Куран?" "Да, Аллах Джелешану те спомна и ми рече да дојдам да ти испеам Куран." Зошто Убеј? Убеј правеше многу салавати на пегамберот. И Убеј не можеше да се воздржи, си почна да плаче. Луѓе, значи за секој салават, за секој салават Аллах Джелешану вас ве возвишува и ве увеличува и ве приближува да бидете блиску до него. Значи вие, ако сакате да бидете спомнети на небињата, Аллах Джелешану што вика, ако го сакам еден роб, што ќе го известам Џебраил. Џебраил вика ќе ги известе мелекината на сите небеси. Значи на сите Аллах Джелешану е Господ на сите светови. Ние многу малку знаеме за световите, но Аллах Джелешану е Господ вика на сите светови. Викат, кога ќе го известам јас, вика Џебраил, да ги известе сите на сите светови дека јас го сакам. И името по име ќе ти кажат, филан човек, ако му името е Асан, Исен, Усен, значи го сакам Исен. И сите на мелеки ќе знаат, и сите на сите во сите светови ќе знаат дека Аллах Джелешану те сака. А кога, вика Аллах Джелешану ќе те сака, ќе почнат мелекината и тие викаат и ние го сакаме. Луѓе, од благодете на земјата, што Аллах Джелешану ни го дал да те сака луѓето. Ние викаме, види, секој ден не може да те сака. Но да знаете, ако ве сака луѓето, значи ве сака Аллах Джелешану. А да ве сака Аллах Джелешану и пегамберот треба многу салавати. Треба многу салавати. Ние ќе спомнеме и Куранска ајет, ја јо ледина амену, ја јо ледина амену, ескуру Аллахе зикрен кезиран. О верници, спомнувајте го Аллах Джелешану со спомнување често. Значи, ние често треба да го спомнување. Често. Значи, за секој салават ние имаме 10 севапи. А ние, рачунете денеска колку севапи можеме да направиме. Кога ќе го спомнеме. И да бидеме причина, да ја продолжаме ајатите, во седбихо букрате на васила и славете го наутро и навечер Аллах Джелешану. Значи, овие зикроите на сабајде што ги правиме на вечер, ескари сабах, ескари меса, кои ние имам зборувано за тоа јас на сабајлешното предавање, значи, тоа е спомнување и увеличување на Аллах Джелешану. Што повише зикр му правиш, што повише го спомнуваш Аллах Джелешану, толку повише поблиску си кај Аллах Джелешану. Хуеллези јусалли алейкум вал мелаикету ли јухриджакум мине зулумати иле нур. За да ве викат, он викат, тоа е за Мухамед алейхи салам, он викат, токму викат ве слави, он викат за Аллах се однесува, он токму викат ве слави
и викат и мелекината него ве слават, за да ве извади од темница во светлина. Он на вистина е викат, он е вистина викат, кон верниците само милости. Јас имам извадено, значи, 39, но, иншалла, морат, ова е голема хутба, но сакав да само да ве напоменам, да не ви остане, да ви остане навика, која се спомнува името на Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, веднаш салават во себе. Ако сакате да биете што поблизу ке Аллашану, ако сакате да Алла Джелешану вас ви врате салава, значи ве славе, и пегамбер салаллаху алейхи ве селем да биете што поблиску. Види, од тие 30, од тие 39 Ибн Аль-Кајм кој го изваде, додека вика тезанот, ќе кажеме неколку. Вика, јекту блеху ашера хасенат, тоа го кажеме, значи Аллах Желешану ви пишува 10 себапи и веднаш ви брише 10 себапи за еден салават. 10 гревови. Ви брише 10 гревови за еден салават. Значи, види колку е важно. Ен јерфа леху ашера држат. Колку повише салавати му правите на пегамбер салаллаху алейхи ве селем, толку повише се воздигнувате ке Аллах Желешану. Иннаха себеб ли шефаати салаллаху алейхи ве селем. Ќе бидете директна причина да Аллах Джелешан, да пегамбер салаллаху алейхи ве селем ви биде директен посредник на јомул кијамет. Значи, директен посредник ќе ви биде шефатчија на јомул кијамет. Иннаха себеб ли гуфрандер. Директно оправдување на гревовите е да му правите салава на пегамберите. Луѓе, нема дова, и сте приметели и од нас од одите и било, нема дова без да почне салава на пегамберот. Нема хутба, нема предавање без салавати. Значи, ако сакаме нашите дови да бидат примени ке Аллах Джелешану, треба да правиме салавати на пегамбер салаллаху алейхи ве селем. Иннеха себеб карб абд мин јомул кијаме. Директна причина за да биде што поблизо ке Аллах Джелешану во јомул кијамет е да тргаш што повише салавати. Значи, што повише салавати, толку повише се воздикнуваш ке Аллах Джелешану. Иннеха себеб салат Аллаху алейхи ва мусалли ва салат, вика, директна причина е да Аллах Джелешану, вика, мелекината не само Џебраил, сите мелекина ти враќаат тебе селам и те слават за еден салават на пегамбер салаллаху алейхи ве селем кој ние му го носиме. Иннаха себеб ли ред неби алейхи салам, ние рекоме дека пегамберот му се оживува неговото тело, му се оживува за секој салават. Ќе речете, оче, како може сложиви ние милиони сме сега, милиарда станаме, милиарда луѓе да му дадат салават, нарочито денеска во петок, милиарда луѓе ќе му се оживе неговото тело и ќе ви вратат како да бил жив. Значи, нас да ни е чест и ние почесто уста да биваме салавато на пегамбер салаллаху алейхи ве селем, значи, ако сакаме да бидеме што поблиску кај него. Иннеха себеб тајб лил меџлис. Иннеха себеб тајб лил меџлис. Директна причина, луѓе, ако сакате, дали во некој меџлис ќе се соберете, арапите тоа го имаат да останат, дајте салава на пегамберот. Било, приметете, колку да имат несогласност, колку да имат караници, тргни еден шеаде, тргни еден салава и ќе се смирете, шејтанот ќе те напушти. Тој вика директно вика, межлисите треба да ги што повише увеличувате и спомнувате, да спомнувате пегамберот, а ети Аллах и ети Русал, Ресул, кога го спомнуваш Аллах Джелешану, не може да не го спомнеш пегамберот, и кога го спомнуваш пегамберот, не може да не го спомнеш Аллах Джелешану. Значи, во нашите междиси, стално да бидеме директна причина, само да се спомнува пегамбер со веселем. Инна ахсереб ли нефи факр. Директна причина за да се остранеме од сиромаштијата е салавати на пегамберот. Директна причина. Иннаха темфи ан абде исмет бехил. Потоа исто викат мелекината, која ти многу салавати на пегамберот му правиш, мелекината што викат, овој викат ибадетчија, овој викат дроб, не е скржав. Значи, ти не си скржав. Ти сакаш да му дадеш салава на пегамберот, а со тој самиот ти се наградуваш. Значи, не си скржав спрема пегамберот, и ти кој ќе дојдеш на јомул кијаме, ќе бара шефат од него. Како ќе бара шефат ако ти салавати не му направиш? Значи, во денот, не 10, 20, можеме 100.000. Значи, и секогаш да бидеш причина во сите междисти, да опочнеш со салават на пегамбер салаллаху алейхи ве селем и да бидеш причина сите тие луѓе што иншаллах ти имаш ти директна награда. Значи, меджлисите да не почнуваат со салавати на пегамбер. Темата е голема, ја не кажам ни десетина од овие примероци и многу накратко ги кажав, но мене ми остана ова
некој од браќата, значала да ја награде, стално се, кога ќе го спомнувам и тоа го правам и ние често, стално го спомнуваше. Ја неколку во неколку џума реков, кога ќе го спомнам името Мухамед алейхиссалам или пегамбер, секогаш салавати во себе луѓе, секогаш салавати. Значи што можете, што повише да правите салавати, ако сакате да ги имате овие благодети кај Аллах Джелешану и да бидете што поблизу кај Аллах Джелешану. Аллах Джелешану да ни се смилува. Аллах Джелешану преку види мали работи, салавати се. Можеме ние што повисоко и што поблиску да биеме до Аллах Джелешану и до пегамбер салалаху алейхи ве селем, ќе биде директна причина. Значи ние немаме многу време, но сакам едно известување ми дојде од прошлата недела, не ја го заборавив, но ќе ви го прочитам од исламска заедница. До сите имаме џамиски одбори на подрачјата на муфтиството на исламска верска заедница во Кичево, врз основа на наредбата од рејсот на исламската верска заедница во Република Македонија број 0330 таму 5.8.2015 година за собирање доброволен прилог по сите џами за помош на настраданите од поплавите во село Шипковица и Мала Речица, Обштина Тетово. Муфтиството на Исламската верска заедница Кичево се обраќа до сите имами и џамиски одбори да соберат доброволен прилог на ден 7.8.2005 година и на 14.8.2005 година за џума намаз. Овие две џумаи низ цела Македонија и Исламската заедница, односно по џамите, се собират доброволен прилог за настраданите во ова место. Двата датуми се наложени од ријасетот на исламската заедница. Ова е доброволен прилог кој може да помогне, така што вие знаете се папите и нямаме време многу да помагат, да кажеме. Има уште еден джематлија таму, вие го видовте, може да влезот, ми оставе едно книже. Несреќата му се случила во џамијата, тој цртал по џамите овие хирографија се вика тоа на арапски. Но паднали пара помош, колку сте моќни да му помогнете, Аллах Джелешану да ве награде. Во повеќе кога се го спомна ова, морам да напоменам и вака додека сте вие многу пошироко. Луѓе, сите овие имиња што ги гледате во џамијата не се праведно напишани. Значи немат име, ке што пишува Адем, пишува Арем. Ке што пишува Нух и така и така, Худ пишува Хур. Значи немат Сулейман, Сулеймар пишува. Онденака, од овака, наместо Давуд, пишува Равур. Значи, немат име праведно во джамијата што е не напишано. Ова е голем греф и ова, за ова ќе одговараме сите од овако што се хранјаме во ова Аллахово джамија. И ова подхитно да се избришат овие и да се преправат имињата како што треба. Ние не треба да ги украсуваме со цветина, тие работи не се од исламот, без разлика, не зборувам за тоа, не ми е мојата тема, но валла и ова не меше на ние да го кажам, но дека ова е бил црташ и тоа ми тек на мене. Овде наместо Муса напишал Муси, така што имињата се погрешно напишани и не доликува на ние по муслимани да се кланяме во едно вакво верско место кој сите имиња се погрешно напишано, наместо Исхак да не падна, наместо Зекирија пишува Рекја. Значи зборот, значи немат име кое на дури зборот Аллах, дури Аллах Джелешану, види Мухамед не е правилно напишано. Ја морам да ви кажам, Мухамед, Јусуф не е Јусуф, е Јусеф. Аллах Джелешану, Аллах го има точките, ги има ставено, значи Аллах Джелешану, Аллах Халлару ги има напишано. Значи имат големи грешки. И ова да не ни помине недела две, ова работа се решите и ќе мислите тоа тому ја јавно да известам, затоа што најдобро ги знам овие работи. Ние сме имале предмет по хирографија, ова хирографија нема врска со исламот. А тоа е горното е, Аллах добро ќе што направи, што го напишо дека нам и на право место. Тоа е тоа ми имињата не се на свој место. Аллах да ја ризи, Аллах шану. Се, да ја.